Властите со најава за нови антиковид мерки. На состанок на Комисијата за заразни болести утрово се разговарало и за негативен PCR тест на граница, како за странци, така и за македонски граѓани. Со оглед на тоа што голем дел од граѓаните веќе се наодмори надвор од државата, нејасно е кога би се вовела оваа мерка, која денес ја најави министерот за здравство Венко Филипчев. Засилените контроли на границата се по примерот на повеќе земји од Европа, но и од соседството. Тестот би бил задолжителен ако патниците немаат сертификат за вакцинација заедно со пасошот или пак доказ за прележана болест. Дозволете информирам дека на штабот беше разговарано и за една дополнителна мерка, за која што утре ќе биде дополнително дискутирана на седницата на владата, тоа е за влез и за излез од нашата земја на сите граѓани, без разлика дали се наши државјани или странци, и за влез и за излез да биде барана или потврда за примена вакцина, или негативен PCR тест или доказ дека ја прележале болеста. Утре ќе се разговара како за мерката, така и за времето, тајмингот кога ќе биде тоа имплементирано, имајќи преди дека многу граѓани сега се надвор од земја. Филипче вели дека е разочаран за тоа што група граѓани протестираа за мерките кои се во насока на зачувување на јавното здравје. Од денес веќе важат донесените мерки, како што е забраната за организација на настани во затворени простории, како на пример свадбите кои што донесува и бројни кластери на заразени. Во трговски центри и места каде што се организираат игри на среќа, ќе може да се влезе само со сертификат за имунитет на вирусот. Најкрупната мерка е усмерена кон угостителските објекти, каде што веќе не може да се седи без сертификат за вакцинација, ако се присутни повеќе од 30 гости. Мерките не се задоцнети, уверува министерот. Првиот момент кога приметивме дека има зголемување на случаите, ги донесавме и првите мерки и првите препораки. Во таа смисла и групирањето на луѓето и надвор, и во домовите, и пред и после прославите е нешто што е ризик. Секогаш кога има такво локално ширење, а имаше такви примери предходно, кога такви собери имаше почеток на бранови, сведоци сме дека се случува таква работа. И затоа се сега овие мерки за да се стимулира вакцинацијата, што ќе значи обезбедување на за што пократко време колективен имунитет. Гостителите останаа збунети на првиот ден од спроведувањето на мерките. Велат да почекаме да видиме како ќе помине денешниот ден, па од утре и подобро да се организираат. Веќе се ограничени бројот на места за седење во објектите, а сертификатите за примена вакцина ќе ги проверува редар. Но најмногу ги мачи тоа што ќе мораат да ги делат гостите за да ги испочитуваат мерките на надлежните. Сметаме дека гостителите веќе ќе нема да има толку многу работа заради тоа што нема според нас и според секој еден не е во ред пример не вакцинираниот да седне прв, да седнат после 30 луѓе следни и онда мора да стане. Значи тоа не е ок според сите, ама според нас е мерките искрено за гостителите многу не во ред заради тоа што има затворени простори кои што работат, а ние сме во отворен простор делот кој што е дозволено и сме само помален со намален капацитет и што мора да бидат сите вакцинирани. Состојбата со коронавирусот станува повторно критична. Болниците забрзано се полнат, а најмногу потреба за нови хоспитализации се јавува во Тетово, Гостивар и Струга, велат од Министерството за здравство. Дополнително информираа дека по препорака на Американскиот центар за контрола и превенција на болести ќе се воведе и кај нас вакцинација со трета доза, но само за пациентите кои што се имунокомпрометирани, односно кои веќе се соочуваат со здравствена состојба, што нивниот имунитет го прави послаб.